Почитувани, сакаме да информираме јавноста дека интересот за учество на протестниот марш секојдневно се зголемува. Илјадници граѓани се јавуваат и ги посетуваат партиските простории на СДСМ низ цела Македонија, изразувајќи желба да учествуваат во овој сенароден протестен марш во Скопје. Сите проценки покажуваат дека ќе има масовен одзив. Заради тоа, СДСМ одлучи да излезе во пресрет на барањето на граѓаните. Денес објавуваме дека протестниот марш ќе се одржи еден ден подоцна. Наместо во сабота, во недела на 5 декември под мотото „Доста е! Избори се за иднината“. Сенародниот протестен марш ќе започне во недела во 13 часот. Тргнуваме од Карпош 3 по булеварот Партизанска до Собранието на Република Македонија. Ова одлагање го правиме од две причини. На граѓаните, за кои сабота е работен ден, а имаат огромна желба да учествуваат во маршот, ќе им овозможиме да ни се приклучат и да бидат со нас заедно во недела. Истовремено, земајќи предвид дека очекуваме масовен одзив, а со тоа и блокирање на најфреквентните булевари во Скопје, одлучивме, наместо во сабота, тоа да го направиме во недела, кога има најмала фреквенција на сообраќајот. Ја користам оваа прилика уште еднаш да ги повикам сите слободоумни граѓани, прогресивни сили, сите оние кои се за подобра иднина на Македонија, да ни се приклучат во недела. Сиромаштијата, криминалот и стравот не се победуваат со стоење на страна. Сите сме засегнати, заедно да се избориме за иднината. Благодарам.